Иако сме на прагот на зимата, градежната офанзива во општина Кратово продолжува со несмален интензитет. Деновиве заврши изградбата и асфалтирањето на локалниот пат од планинското село Кавра кон село Кнежево. Овој пат треба да овозможи лесно поврзување на жителите на Кратово со хидросистемот Злетовица, но и враќање на животот во овие прекрасни живописни планински села во Кратовско. Останува уште околу 1 километар и 300 метри да се поврзе со асфалтираниот пат кој води од браната Злетовица према Каврак. Се надевам дека во наредната година ќе се потрудиме да обезбедиме средства и тој дел од патот да биде завршен. Патот во Каврак е со должина од 3,2 километри. Средствата за овој пат беа обезбедени од Светската банка преку јавното претпријатие за државни патишта во висина од 18 милиони денари. Мислам, оваа година е дека една од најуспешните години во поглед на изградба и асфалтирање на локални патишта. Се надевам дека со ваков интензитет и темпо ќе продолжиме и во наредните години. Покрај овој пат, во текот на оваа година беа изградени локални патишта во селата Трновац, Туралево, Шопско Рударе и Вакав. Во тек е изградбата и на патниот правец од Коњух до Обељаковце, со што наскоро ќе дојде до поврзување на општина Кратово со општина Куманово.